Малку останува до изборниот старт, рече синоќа председателот на НСДП Тито Петковски на трибината, односно на регионалната средба во Битола или во изборната единица 5. Од тука почнуваме, па одиме после 6 и сите изборни единици, да ги запознаеме со она се што е денес актуелно во врска со изборите, за актуелната ситуација во земјата што не очекува, малку да се покрене мотивот, адреналинот кај членовите на партијата, да се ангажират малку повеќе, да се формираат избирачки, да се формираат местни одбори и така натаму, сите оние органи кои што се во функција на предизборните активности на партијата. И се разбира она што во овој момент ние како политичка партија го бараме на македонската политичка сцена, за да имаме регуларни избори, да имаме достоинствено соочување на сите политички партии. Барањата кои што ги поставила опозицијата за нејзино враќање во собранието биле реални, додаде Петковски. Не се работи за избори, било какви, се работи за избори кои што ќе дадат шанса подеднакво на сите политички партии за надпревар политички, значи станува збор за нешто што е императив. Ја само ќе ве подсетам, 2005 година Груевски 3 месеци не доаѓаш и ВМРО да помене во собранието, испоставија 11 услови и дури кога се прифатија тие 10 услови, тој тогаш дојде да се гласа измените на законот. Значи, станува збор за коректен однос од наша страна, тие барања апсолутно, ниједно од тие барања не се нереални, не се, би рекле, ние и претерани, станува збор за нешто што е елементарно, тоа е закон, изборниот закон, избирачкиот список, можноста на медиумско представување. Одблокирање на сметките значи дека Груевски се определи за таков чин непосредно пред изборите. Тој има контрола на целиот медиумски простор, му требаше уште една телевизија што малку критички се однесува кон него и кон владата да ја замолчи. Како што гледате, од ден на ден се намалуваат бројките по однос на колку има неплатени обврски кон држава. Не се работи за чесен пристап. На престојните избори оваа политичка партија размислувала да настапи самостојно.